Гледате подкаст на Република. Во последното издание на подкастот гостуваше нашиот представник во ГРЕКО, Организацијата за борба против корупцијата, Ана Павлова Данева, професорката Ана Павлова Данева, која што изнесе низа забелешки на функционирањето на Државната комисија за спречување на корупцијата. Како што е ред, треба да дадеме шанса и на Државната комисија да каже што има во своје име, односно дали тие забелешки држат вода или не. Но пред да и дадеме збор на нашата гостинка, тоа е првиот човек на ДКСК, Билјана Ивановска, да се подсетиме што кажа професорката Данева во подкастот. Стручната служба во ДКСК не е екипирана, постои недостаток на кадри, на стручници. Меѓутоа, од друга страна, јас не кријам дека во овој вакуум период се сеќавате на претходниот состав кога крохираше целосно антикорупцијска. Стручната служба ја држеше на раце и таа функционираше и постоеше, и ние постојано ги фалевме. И сега одеднаш не може да кажеме дека не е ефикасност, а тврдам дека и овој состав на ДКСК за жал исто така не е ефикасен. Да ја сведеме само на фактот дека имаме недоволен број на стручни службеници. Прво, ГРЕКО не пофали, и тоа навистина се случи минатата година, односно за 2020 е кренат буџетот на ДКСК. Драстично е зголемен буџетот. Како граѓани не видовме од тоа некаков бенефит. Тога што е проблемот? Како да стане ефикасна? Каде лоцирате што треба? Треба да го задржи својот фокус на надлежностите што ги дава законот и да се држи само до нив. ДКСК во старт прејде преку своите надлежности. Некако влезе во полето на органите на прогонот. Како да им тоа годеше, како никако граѓани и јавноста тоа го поддржуваше, очекувавме нешто ново одеднаш да се случи, им дадовме надвор од законот надлежности, кои тие си ги зема, го изгубија фокусот и се случува тоа што се случува. Ниту една кривична иницијатива да не помине во обвинителство, бидејќи обвинителството вели дека се нестручно подготвени. И се прашувам дали може да бидат стручни ако немате во ДКСК ниту еден кривичар. Така што би требало да се зајакне свеста на граѓаните, едукативната улога на ДКСК, што е број еден задача незина и проекти на ИПА, на ЕУ постојат за тоа, нема едукативна улога ДКСК не врши да се тргне од прогонот, да се тргне од она што е работа на обвинителството и на другите извршни органи и да ја преземе функцијата што ја дава законот. Тоа беше ставот на професорката Данева и наш представник во ГРЕКО. Господјо Ивановска, централно прашање што се поставува е зошто вашите предмети не поминуваат во јавното обвинителство и не добиваат судска разврска. Колку што можевме да забележиме, професорката има забелешка зашто нема кривичар во комисијата. Ја би рекла дека тоа не е нешто што е пресудно. Кривичарите се неопходни во јавното обвинителство да ги оценуваат иницијативите кои што доаѓаат од страна на Државната комисија за спречување корупција, исто како и сите иницијативи што доаѓаат и од обични граѓани и од други институции. Она што го работи Државната комисија за спречување корупција, јавно го обелоденува пред граѓаните, значи ги потенцира сите индиции кои што ние сме ги забележале, кои што ние сме ги истражиле и за кои што имаме соодветна подкрепувачка документација. Тие ги даваме до јавното обвинителство. Понатаму, може би, прашањето треба да го упатите до јавното обвинителство и да прашате зашто, еве да речеме, паднал предметот за матка. Но, од друга страна, се добива исто така впечаток, ова и во јавноста, не е тоа само забелешка на професорката Данева, обшта констатација е некако во јавноста, дека премногу се расплинувате на повеќе страни и не се фокусирате на она што најмногу ја интересира јавноста, тоа е крупната корупција. Зборуваме во првите ешалони на политиката, во вторите ешалони на политиката. Факт е дека до Државната комисија стаса голем број на пријави, енормно голем број на пријави. Ние тоа го имаме нотирано и во нашиот годишен извештај, каде што се вели дека ни во последните 5 години заедно немало толку пријави колку што има во 2019 година. Исто така, обврска на комисијата е да постапува неселективно. И сега тука се поставува прашање, бидејќи ние сме обврзани да донесуваме одлука за секој предмет, значи мораме да постапуваме неселективно и тоа значи дека малите предмети, односно помалку важните предмети, ни го взимаат времето за повеќе важните предмети. Како ние одлучивме да се справиме со оваа состојба? Значи, во текот на минатата година, некаде до почетокот на оваа година, се подготвивме софтвер за сите предмети кои што се стасани во комисијата и како се распоредени по членовите, односно советниците. Од друга страна, имаме направено, како да речам, групирање на предметите според областа и според проблемот.
целта ни е да можеме да правиме тематски седници. Значи, сега овој софтвер што го спомнав е во тест фаза. Значи, сакам да кажам кон што ни се движи компасот. Целта ни е да правиме тематски седници и да обработуваме одредени области. Бидејќи досега немавме објективни критериуми за приоритизација на повеќе важните предмети од помалку важните, ние и подготвивме и критериуми за приоритизација, тоа значи дали предметот се однесува на висок функционер, дали го зафаќа јавниот интерес или се работи за некој поединечен интерес. На тој начин ние ќе имаме објективни причини како да ја направиме приоритизацијата и да не бидеме обвинувани дека за нечи предмет нели постапуваме овака или онака. Зголемен е буџетот, а се до резултатите не се зголемени, значи нема кривични пријави, нема епилози од кривични пријави, а имате повеќе пари, многу повеќе пари, например, од претходната година. А дали имате доволно кадар и дали излегувате ви од вашите ингеренции што ви се со закон дадени и действувате, ја трошите силата на нешто што не ви е со закон дадено или се работите според законот? Значи, сега многу повеќе прашања кажавте. Ајде да почнеме со буџетот. Буџетот, да, беше усвоен зголемен, меѓутоа со ребалансот со ковидот буџетот се намали. Средствата што беа предвидени за нашиот простор беа симнати скроз, иако не беа на нашата, во нашиот раздел, беа во разделот за на службата за општи заеднички работи на владата, меѓутоа сепак, значи ги се симна и тие средства. Во време на вонредната состојба се направи пренамена, 70% пренамена на позицијата реконструкција и адаптација на нашиот простор и ние сега мораме да се снајдеме во рамките на нашиот простор, да го преадаптираме, да може да имаме соодветни услови за работа. Значи, заклучок дека не ни е зголемен буџетот енормно во однос на предходната година, има неколку некое помало зголемување кое што се, во последен момент пред заклучување на буџетот го усвои Собраниската комисија и се однесуваше на деломно покривање на трошоците за набавка на софтвер, за кој што јавноста знае дека Американската амбасада се повлече. Тоа е во врска со софтверот. Во врска со човечките ресурси, знаете каква беше состојбата оваа година, не можевме да вработуваме, значи во споредба со 8 февруар 2019 и сега имаме зголемување на двајца, значи во бројот на вработени. Меѓутоа, сме направиле план за вработување за наредната година, ги почитуваме мерките на владата кои се однесува на оваа година да нема вработување, што значи дека со почетокот на наредната година предвидени се средства во буџетот и ние ќе започнеме со нови вработувања и унапредување на постојниот кадар. Дали излегувате од вашите законски надлежности и се бавите премногу со кривичниот дел, а премалку со спречување на корупцијата, односно превентивниот? Ако видите каков е соодносот на предметите, воопшто не држи таа констатација, прво. Второ, секоја наша одлука се повикува на одреден член од нашиот закон, што значи дека не сме избегале надвор од нашите надлежности, дека се е во рамки на нашите надлежности. Соработуваат ли другите институции со вас или имате обструкција, например, јавното обвинителство? Со сите институции од кои што бараме потребна документација, можам да кажам дека сите соработуваат. Меѓутоа, начинот на кој што ја добиваме документацијата е пешки. Значи, ние, онаа можност што ни ја дава законот за електронско поврзување, се уште не можеме да ја користиме заради недостиг на софтверското решение. Што сметам дека во следната година и тој проблем ќе го надминем. Што се однесува до јавното обвинителство, на два пати сме имале состаноци во јавното обвинителство, се со цел да ја подобриме соработката. Меѓутоа, иако беше договорено дека ќе разговараме и за конкретни предмети и решенија, до сега тоа не се случи. Значи, нема волја од оноа што може да се заклучи. Да преминеме на последните две прашања. Првото прашање се воведе нова функција во владата, тоа е вице-премиер за борба против корупцијата. Можете ли да ми кажете како гледате како ДКСК, дали е дуплирање, дали е од помош, како гледате на сево ова? Ние искрено, имате и средба со да, него. Ние искрено се надеваме дека таа функција ќе ни биде од помош. Дека секој тргнувајќи првино од себе и од својот пример ќе придонесе во борбата против корупција и добро е да има таков човек во владата, дотолку повеќе што еве и во извештајот на ГРЕКО стои таква препорака дека во владата треба да има лице кое што ќе се грижи за интегритетот на членовите на владата. И меѓу другото, на тој состанок
со вице-премиерот побаравме од него да направи една координација, па и представникот на нашата држава во Греко да го донесе на средба, бидејќи еве во изминатиот период, освен како експерт во нашата институција, професорката не е дојдена од позиција на представник на Греко. Во кој правец ке се движи борбата против корупцијата во следниот период? Па со самото тоа што ви кажав дека ќе се погрижиме да направиме приоритизација и да се погрижиме да направиме оние предмети кои што се однесуваат на високи јавни функционери од една страна, а од друга страна ќе ги приоритизираме областите кои што нели носат во себе коруптивни действија и ќе направиме тематски седници, ќе предложиме, бидејќи најголемата корупција е во законската регулатива, нашата цел е да предложиме тука решение во законските прописи кои што ќе оневозможува корупција, бидејќи до сега многу често се случуваше да не можеме да постапуваме повеќе, бидејќи такви беа законските решенија. Ви благодарам. Молам.